ке ги отпретам сите горещини от твоята глава. Косуво дрво на суварида реките ке ги заковам. Ке те предплатам на вечна любов и вечни времиња. Ке те любам и губам и во пости и пред гости. Само да ме сакаш. Ке ги подкупам сите човекови сетила и патила. Сите светлосни преги през јазол ке ги врзам. Сите денови и ноки на својот почеток ке ги вратам. Ке ти дадам се што е солено и молено. Само да ме сакаш. Ке спијам во движење, сенката своја ке ја прескокнам. Ке ги затнам сите извори, се што гори ке отворам. Ке направам да не се знае кај е лево и десно. Ке ти наберам звезди, ке ти влепам шлаканица, само да ме сакаш. Ке ги шпионирам сите кратци на твоите часови, ке ги исфрлам од употреба страните на светот. И светот под црна ног од мижанка ке го истрчам. И ке те фалам и кудам под сите небеса, само да ме сакаш. Кај ке стасам, ке разделам топло од студено. На шекерот ке му забранам да се споредува со тебе. Не ке оставам растојање што ке биде меѓу нас. Со ова што го велам, и слепо и глуво ке исцелам. Само да ме сакаш.